350 квадрати површина исполнета со духовен еликсир кој зрачи од лицата на нашите православни светители. Врвен фреско живопис изработен од вредните раце на српските уметници Далибор, Бојан, Стефан, Игор, докажани мајстори изографи кои цели 6 месеци го работат иконостасот на храмот Свети Лука. Од 7 наутро до 11 навечер, бои четки слики, но напорната работа го докажа нивниот безвременски талент. Нивното дело останува аманет за сегашните, но и многу идни генерации на верници, но отвара и нови поглавја во црковната историја на Виница и Македонија. Дојдовме овде на покана на отец Бранко и на владиката Иларион за да го сликаме овој убав храм. Тука сме 6 месеци. Работевме со прекини заради зимата, а распоредот на живописот ни го даде владиката Иларион. Работевме напорно секое утро од 7 па до 11 вечерта, зависно од уморот. Тоа го знаат најдобро соседите овде кои доаѓаа да не видат како работиме. Имаме работа и во Србија. Се надевам дека ќе продолжиме со работката со владиката Иларион што се однесува до работата. Би волели да наставиме радове овде. Храмот, чија изградба започна 2011 година, после 6 години, конечно може да кажеме дека е завршен. Сега следува надворешното уредување. Сега по внатрешното уредување ќе продолжиме со надворешно уредување на дворот, со застудување на дрвца, со патиките и правење на фонтана која уште ќе го разобови овој наш двор и храм. Осветувањето на овој велелепен храм ќе биде на 9 септември оваа година по повод 50 години осамостување и автокефалност на нашата Македонска православна Свети Климентова црква, а ќе биде осветено од нашиот надлежен архиереј со поголем број на архиереи, свештеници и со присуство на негово блаженство архиепископот Охридски и Македонски Стефан. Во завршувањето на внатрешниот дел помогнаа преку 60 фамилии од Виница, Кочан и Скопје, а најголем ктитор е бившиот градоначалник на Виница Горан Ангелов. Осветувањето на храмот е најавено за 9 септември.